Актуелниот шампион во првата македонска фудбалска лига, екипата на Строго Тримлум, го промовираше Филип Дуимовиќ од Босна и Херцеговина како нов играч. Станува збор за 25-годишен голман кој доаѓа од екипата на Железничар од Босна и Херцеговина, каде беше втор голман изминате 6 месеци без ниту еден настап. Оваа сезон имаше само еден настап во Романија за тимот на Динамо Букурешт. Новиот голман на Струга Тримлум кариерата ја започна во Железничар настапувајќи за тимот до 19 години. Потоа замена во тимот на Дана Демирспорт од Турција настапувајќи за екипата до 21 година. Во Босна настапуваше за Младост Какен, а пак во Србија настапуваше за Спартак и Раднички Ниш. Струга игра квалификации за Лигата на шампионите. Лани стигна до плейофот и беше на чекор да заигра во Конференцијската лига, а оваа година Струга ја одбрани титулата во домашното првенство.